Сега одиме со најконтроверзниот дел од епизодата. Не, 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 на, на, на вестите. Хе, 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 ха, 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 латиница. Неважно. Оваа епизода ексклузивно вестите ќе ги раскажуваме во омилената форма од народното творештво, гатанка. Прва вест. Неделава додека сите метат, има еден млад политичар кој усисава. Ацо, кој е тој? Тоа беше полесно од рецептот за мекици на баба ми. Павле Богоевски. Точен одговор. Одиме со двојката. Како најлесно да фатиш женска во Кавадарци, Ацо? Па ова сите го знаат, Јецо. Со магнет. Имено, пронајдено е железо или ферум, или накратко кажано ФЕ во овошјата израснати во Кавадарци, кој го има дури 20 пати над дозволеното. Трето и последно прашање. Што и недостига на клиниката 8 септември, Ацо? Прелесно. Доктори. Е, не е точно. Колкови. Колкови? Колкови. Да видиме. Сепак, од Министерството за здравство излегоа со смирувачки пораки за јавноста, дека веќе се најдени алтернативни решенија, па наместо вештачки колкови, на пациентите им се вградуваат прачки, прачки од чадор, прачки од гранчиња, стапчиња, стапчиња од сладолед, стапчиња од ражнич, страпчиња за уши, дрвени лажици, мали сукала, долги сукала и чечкалици. Во иднина, тие планираат да воведат во употреба и пластични елементи, кои поспоро се распаѓаат, се со цел да ја зголемат издржливоста на материјалите кои ги користат.